Знам и Максим Димитриевски, затоа што нели знаме веќе отелотворено во Максим Димитриевски. 2018-17 тој агитираше за преспанскиот договор кој го избриша Асном од преамбулата на Уставот. Асном не бил конференција на директори и градоначалници, Асном е кулминација на макотрпна борба на речиси голораки од македонски народ против германскиот Вермахт, против италијанските окупатори, против бугарските окупатори.